Местото на Северна Македонија е во Европската Унија и Словенија ќе направи сѐ што е во нејзина моќ да станете што побрзо полноправна членка, порача министерот за одбрана на Словенија Матеј Тонин за време на средбата со министерката за одбрана Радмила Шекеринска во Охрид. Словенија, како актуелен претседавач со Унијата, ќе се обиде да ѝ објасни на Бугарија дека блокадата е контрапродуктивна. Северна Македонија. Република Словенија е пријател на Северна Македонија. Сакаме да им кажеме на нашите пријатели од Бугарија дека во нивен интерес е Македонија да стане дел од Унијата. Соседна Бугарија веќе и официјално е влезена во уставна и политичка криза, откако по вторите избори земјата не може да формира влада. Бугарскиот претседател Румен Радев денеска го предаде мандатот на Бугарската социјалистичка партија, откако мандатите ги вратија Има таков народ и ГЕРБ. Верувам дека овие илјадници чесни луѓе се гарант дека третиот мандат ќе се искористи за формирање кабинет околу јасни вредности. Ние разбираме одговорноста която поемаме в момента. Ќе ги вложиме сите напори да формираме редовна влада, која ќе преземе мерки за реформи, мерки за промена, за во следните месеци да обезбедиме стабилноста на Бугарија. Од Македонското министерство за надворешни работи, последните пораки околу почнувањето на преговорите со Унијата беа дека поради состојбата во Бугарија нема многу надеж за европскиот пат на земјава, ниту на самитот на Европската Унија во декември.